Ете така, денешниот оброк на денот, од оброк ја имаме само масата и кујната денеска. И три дами тука во студиото, кои што ќе пеглаат и ќе прават и други интересни и други кулинарски работи. Така. Затоа сме во кујна, во оброкот на денот. И сега да не се сватиме погрешно, тука сме заедно со Марија Костовска и воопшто, нели, во денешниот ден сѐ ќе ни е дозволено нам жените. Особено да си правиме муабет. Особено да си правиме муабет како може една професорка по етика да биде кикбоксерка, бокс, кикбокс, па потоа да биде, нели, наставничка по етика во училиште и да наоѓа време и за моден дизајн и да знае да пегла. И во спат да пегла, да, најважното, спат да може да пегла. Да пегла, затоа што пеглава е на Ката. Ќе видиме дали знае да пегла. Да, па до сега добро ни оди. Ќе кажам, Ката, мора да ја издадам, Ката пеглаше за време на реклами со исклучена пегла. Тоа, и се прашуваше зашто не работи пеглата. Зашто не пегла? Пробно, пробно. Уреднику, затоа што кошулата е негова, ако ја изгориме, Марија е крива. Да. Марија заслужи нејзината да ја даде. Ќе ја дадам мојата, да. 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 Марија, прво да те прашаме како си ни? Да, добро ти оди. Е, среќен 8 март. Фала исто и на вас. И ви благодарам на поканата за овој ден да бидам гости на чест. Морам да признам. Пеглаш често навистина по дома? Па искрено, само кога имам потреба со дизајнот, кога, нели, треба да се испорача нешто и мора да е средено стокмено, да. Е, башка тамо, тоа е спеглање. А вака дома, искрено, не. Немам време. Пеглаш со рабови или без рабови? Сега како треба, така, по потреба. Кога сме кај рабови или без рабови, имав една Уредникот бара без рабови да му биде. Имав една професорка во Ќе биде ко нова и за качалка ќе му дадеме. Е, може ти да раскажеш некоја своја приказна, ама ја имам една приказна од Јосип Броз, имав една професорка по филозофија Гордана Ѓурчиновска. Беше таква дама. Од утро сите професорки ги спомна. Да, и професорката Гордана Ѓурчиновска раскажуваше за нејзино едно искуство, вика, толку неќев да пеглам, а мажот ми галичанец, она така велеше, мажот ми галичанец, ми вели за, нели, на свадба се спремале и да му испегла белата кошула, мора да биде све како што треба. Да. И вика, пеглам ја, пеглам и сватив кога ја свртев на од обратно, нели, на лице, дека работ е наопаку. Значи, вака, работ сум го направила. И вика, ништо не кажувам за да не ми рече да пеглам пак. И влегуваме, одиме некај со поклоните, нели, подароци се, влегуваме во лифт. И една комши како забеја и му вика: „Леле, Ѓоко“, а галичанецов Ѓоко. „Леле, Ѓоко, колку си убав, ама рабовиве наопаку.“ Леле, вика, ме враќаше назад. Ти, срамота! Ќе ме испратиш така и ние да не биде, значи без рабови, Марија. Кате, а твојава која испегла? А мојава не се пегла. Значи, кога не сакаш да пеглаш, ќе си купуваш работи за непеглање. И јас не стигнав да се испеглам, бидејќи се Да видам? Добра. Ама ќе се испеглам на крај јас. Добро, може ли вака сега, бидејќи многу работи ќе имаме во овој денешен дел со Марија, да поканиме некој од нашите гледачи, може и од посилниот пол, како сакате, може и од понежниот пол. Имаме изненадувања за вас, уште по некое цвеќе, меѓутоа за утрешниот ден можеме да ве испратиме во Македонската филхармонија. Да, вие пеглајте. Да. На концертот кој што е насловен Бедем и започнува во 20 часот. Може да доделиме по два билети на двајца од вас, така што ве очекуваме да ни се јавите и на тој начин можеби да си го поминете утрешниот ден, односно утрешната вечер. Така е, додека очекуваме некој да ни се јави, Марија. И сега најмногу си со кикбокс, тоа најмногу го сакаш или се најмногу сакаш? Мислам дека не би ги одвоила ни едно нешто дека е најважно. Горе сега јас ќе бидам белјаџиката. Интересно нешто што ќе спомнам е дека кога почнав на пракса кај Зијане Бакиу, Добро. прво нешто што добив е пеглата и да пеглам, да. Значи те погодивме денес. Супер. Така да се враќам во годините. Кате, знаеш ли колку професионално изгледаш на телевизија? Може. Мислам дека добро. Сопругот е на работа, инаку би бил тој најсреќниот во овој миг. Ајде, да, имаме некој гледач да го поздравиме. Гледач, да. Добар ден. Здраво. Добар ден. Добар ден, убав ден, среќен ден и среќен празник. Фала. Среќен празник на сите. Дали добро ми оди со пеглањево? Во Телта, во на Благодариме. Кој ни се јавува? Цецова Јана. Јана, од каде ни се јавувате? Од Скопје. Кате прашува дали добро пеглала. А, да. Види, Кате, на крај Горан ќе каже. На крај Горан ќе каже, ама ракавиве, Марија, тебе ќе ти ги оставам како поголем професионалец од мене. Јана, како сте денеска, како гледате на овој денешен 8 март? Супер. Па добро, искрено супер ти иде. На, нели? Добро. Па вака за пред камера. Од наградите што би сакале вие? Сакате едно цвеќенце или можеби билети за во филхармонија за утре? Па може билет за хармонија за утре. Може. Одличен избор и јас би рекла многу подобар од цвеќето. Така е. Ќе имате можност утре да вистина културно да се издигнете и да уживате во еден прекрасен концерт кој што ќе се случува во филхармонијата. Оставете ги податоците во режија, да две карти се на ваше име. А картите на билетара таму во Така, На билетара, билетара. Таму. Од 20 часот почнува концертот, вие некои 15-тина, 20 минути порано бидете на билетара, ќе си ги подигнете. Во колку рековте? После 19:30, Ете, Јана. така. Да. Да, после 19:30, туку муабетот ми беше со кого ќе одите на филхармонија. Така, благодарам. А, добро, во ред, ајде. Убав ден. Супер, важно се слушнавме и се разбравме, тоа Уште е најважно. колку има? Па јас без рабови, ќе преоцени Марија. Може да Па, вклучиме мислам, уште супер ни иде. еден Да. гледач, па потоа ќе Марија. преминеме на Со некои оглед други на предизвици. даскава што имаме Да, да, моментално, што имаме и немаме. супер е. Ама види, жена мора да се снајде со Да, се, така да, немаме да. даска Леле, за овде ни пеглање. останала Добро, тоа непеглана. ќе го средиме тука одма за Добро. секунда. Ајде додека се Мене јавува воопшто не ми следниот дадовте да гледач. пеглам, ама не ми е Сакаш? проблем. Мене ми е една од омилените активности дома, Стварно? сериозно. Ја не Ти ја рече сакам дека ич. воопшто не О, сакаш Боже, да пази, пеглаш. Да пеглам ли, бре? Кога ќе ми каже супругот дека треба кушула да се испегла, леле, кај да испеглам сега? Каде е пеглата, Не прво ми е прашуваш. Марија, Нешто не се сериозно, чувствувам. ние од утрово зборуваме, нели, за таа рамноправност која што треба да ја имаме во овој свет. Саша, добра е. Се соочуваш ли сѐ уште со стереотипи за машки и женски спортови, затоа што тренираш кикбокс? И можеби вака генерално во светот важи тоа за малку погрубо нешто, погруб спорт, меѓутоа и бројни успеси имаш постигнато. Какви се ставовите, гледањата во нашата земја? Па, Ката, ти си била одлична диплачка. Да, бе, Ја бива за се. Да, жена. Чекај да за се. исклучиме пиглава, да Исклучи ја не да не се чекаме. запалиме. Ајде. Еве, готово. Ја исклучивме. Да, да. Не, стаклото да не пукне, бегај, Марија, уште тоа ни треба. Ќе ни избркаат веднаш. Ајде, ма тоа Се одговарај ти. соочуваш ли, да, со стереотипи за машки и женски спортови тука? Има ли можеби поголем интерес од мажите за овој спорт кај нас или има и жени кои што знаат добро да се снајдат со своите раце во тој поглед, во удирање? Па мислам дека жените знаат да се снајдат, но морам да признаам дека на самиот почеток, кога почнав јас да се бавам со бокс и кикбокс, на моите 16-17 години, мислам дека имаше доста поголем број на стереотипи во однос на тоа дека женско ќе вежба кикбокс или бокс, бидејќи уште не беше толку популарно кај нас. Така. Но веќе можам да се пофалам дека, културно кажано, веќе сме на исто ниво во однос на спортот, особено во кикбоксот. Дури имаме во моите клубови, кај што држам во Дуња и во Систина, во Премиум, имам дури многу повеќе девојки отколку на друго место кај што имам момчиња, така да. Одлично. Мислам дека одлично Се ни оди. менуваат работите, што е добро. Така е. Да, Да. Па ние кон тоа тежнееме, нели? Како Иде беше те гледаме. Да. Сабајле кажав една мисла на Мухамета. Ова е во Систина, во новиот спортски центар во Премиум. Одлично. Тука ги држам тренинзите за дамите. Како да не си ти вака со фатена коса, мацо. Да. Ама таа сум. Супер. И Ама одлично таа е иде, Марија што искрено. пред малку пеглаше, Да. сега ќе лупи компир и ќе сецка крумит. Како се снаоѓаш во кујна? Сега ќе видите, искрено. Кате ни ги даде сите предизвици во кои што таа дома не се снаоѓа. Точно. Не, јас реков. Еден колега, нема да спомнам дека ништо, еден колега ми рече дека требало тапет наместо. Ја кажав таа шега пред некое време, ја споделив и со останатите колеги што не ја слушнале. Имаме уште еден гледач да го вклучиме, па ќе преминеме во Гледач или гледачка, да кажуваме среќен 8 март или не? Не знам, да видиме кој ни се јавува. Ние. Здраво. Здраво, само намалете го тонот на телевизорот да се чуеме. Професорот Емил и Магдалена, да ја поздравуваме Марија. Аха. Супер пегла. Ова е сестра ми, иначе. Пример на каква жена и треба на Македонија. А, да. Знаете како, такви жени требаат на Македонија, ама немојте со неа во ринг. Не, морам јас да направам мала дигресија. Сестра ми многу ретко имала прилика да ме гледа во емисии, така да ова ја мислам дека првата. Честитам, Магда. Каде? Каде? Па бидејќи секој пат има обврски, ретко ме гледа, така да сега. Да. Сега на 8 март, дури и не доби во Ама и со колегата Емир? Да. Да, и колегата голем поздрав. А сакате да одите на филхармонија? Утре? Не, за другите, ние само чисто да се јавиме да поздравиме. Така е, поздрав и до вас. Поздрав и среќен празник. Поздрав. Чао. Тогаш значи дека може уште еден гледач со оглед на тоа што имаме билети. Може и уште еден по едно цвеќенце. Ајде. Што ти сакате замислите? Значи, предизвик 1, 2 и 3. Марија, во кој Јас се можам да кажам само дека дамите што ги вежбам јас моментално се смеат дома и знаат што ме очекува мене, така да голем поздрав до сите дами. За ова ќе ме научите вие, мислам дека е редно и вие нешто да ме научите, нели? Се слушаш, нели, од времето на нашите баби важело она правило, значи мора да си домакинка, мора да знаеш на мажот да му подготвиш ручек. Така, Кате? Така, во твое време така ли беше? Да, да, сигурно. Така ли те омажија? Никако, никако. Да беше така, не може да се омажиш. Точно, сите биле мажи се, освен татко ми. Добро. Тој велеше не седи дома. Мислам дека имам повеќе активен живот и баш во кујна е периодов и немам толку време да се посветам, ама сигурно во блиска иднина ќе се потрудам и на ова поле да ме бива. Треба второ? Што второ? Па второ вакво за сецкање во демек, или не? Само не, по едно. Не разбирам, второ какво за сецкањето, што? Јас го разбрав. Готварскиов речник да. Ти го разбирам. Значи, Мира ми се падна најлесното ноже. Да. Да. Така што јас така се договоривме. Да. Не, јас секунда. Да. Како? Да. Значи, ќе одиме? На тајминг? Да. Нема да ни мерат време. Познаваш ли некои финти за да не плачеш од сецкање кромит? Па ретко го сецкам, така да не познавам, ама има добри очила што може ќе ги позајмам доколку смеам. Јас си ги обезбедила, значи ние, јас и ти. Многу добри очила треба да се применат и мислам дека нема да имаме проблем. За позор. Чекај, чекај, чекај. Тајмер? Тајмер не, ја натпревар е ова, не сакам да побарам некоја финта за кромидов, ама доцна ми текна. Да, само компјутерот е тајминг или? Не, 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 се е тајминг. Не, не можам сега да пуштам тајмер, ќе пушти некој колега или не мора колега. Ајде, ќе се уживаме, бе, да. Ајде. Добро, не иде. Е, па на Цица ќе биде најлесно. Марија, па сум навикната со ракавици. Кога прв и последен пат ќе сецкам? Сега и више никогаш се зезам. Не, јас ветувам, еве, јавно на телевизија, дека од денеска јас ќе се зачестам во кујна. Добро. Пазите, слушаат? Да, да. Добро, добро. А нели спортистите треба и здраво да се хранат? Да, мора да се хранат здраво, но па кој ти подготвува оброци? Среќа имам сестри и мајка кои се задолжени за тој момент. Така е. Лесничко. Ама еве, треба да се потрудам и јас. Мене најлошиот компир си го избрав. Ах, леле. Па добро ми кажам, не е дека сечилово е нешто најокеј, па јас лесно ќе поминам. Морам да признам, добро ми оди. Марија? Иако сум при крај. И јас сум при крај. Кажи ми, да затоа што си наставничка, леле, ќе бидам прва. Ти, а, не, јас сум готова. Дечки, фала, многу и пријатно. Секунда. Победив. Ви кажам, ама имаше таму нешто црно, кај мене е скроз. Кај мене е скроз и скроз. Ете ти. Значи, ја изгубив. Одиме понатаму. Може морковот па на крај. Јас и најмногу ѓубре направив. Да, на крај кромидот, зашто ќе треба да се одјавиме, бе, Кате. А, добро, како со плачење ќе водиме? Добро, Марија, а затоа што си наставничка, кажи ми, како наставничка, очекуваш подароци? Не. За 8 март и тоа ни беше една од темите. Не, искрено не го сакам тоа да се подаруваат подароци. Нели? Јас не се Мислам дека нема потреба. Вака, ма со најпаметно. Јас па не го знаеш. Е, вака, да, боле. Вака. Мислам дека нивната насмевка и нешто да ги научиме плюс е најголемиот подарок. Да. Како наставник. Денеска не си на училиште? Сум од 12, се надевам дека нема да доцнам. А, добро. Супер, нема да доцнам. Не, нема нож, ми го зема овие ножот. Оправдано. Што си прави муабет. Само да влезе во предизвик, што ти се вика, ми го дадоа на лесното сечило, ја тука може прстите да си ги одрна. Ова ќе го правиме секој ден. Нема врска со 8 март. Прекрасно е во студио со три жени, ма каква кујна. Јас сум готова за чудо. Среќа, брзо учам. На вистина си нефер. Марија, не си фер. На сите не си фер. Када само ти кажам, обратно треба, ќе се исечеш. Да, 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 не, натака буткај. Не, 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 бутнав ја натаму, ама ова е крајот што не го земав. Значи, мислам дека ќе имаме прекрасна супа, тоа ми се допаѓа. Супа ќе правиме? Ај, после. Мислам убаво. Ќе бива ли вака за брзо сецкање? Ма како да не? Ај, не си гледај. Да, ај, батали сега ова третово. А чекај, јас сега со кој нож третово? Чекај, сега третото јас. Соодветен нож. Па тие таму се за месо. За месо се? Па види колкави се. Дај, ајде. Така викаат. Значи, многу си ми Еве, еве ова. Нека ова. Чекај, вака. Треба само да го изљубиме или да го исецкаме? Да го исецкаме. Добро. И значи, и како има финта сега? Нема друг нож. Ова е финтата на моја Јана, за да не ја печат очите. Да видам? Ајде. А од страна нема ли да ти влага? Не, па не, ти издржиш. Девојки. Ја ова стварно не знам како. А зашо си ставивме? Зашо со раце? Абе, мацаро. Добро. Добро иде. И прва ќе бидеш башка, башка. Тука не знам, не знам. Најдобриот нож, Марија, ти го дадовме. Јас, значи, знам дека дамите мои се смеат сега. Да. И кажи ми сега, момент ги поздравувам. И сега кажи ми заради ред, нели, повреди, мислам, мораше едно време да паузираш, сега како е со спортов, освен што тренираш и тоа да направиме муабет? Па сѐ уште имам желба, ми остана неостварен сон светското првенство. Аха, државна првенка сѐ уште си, така? Да. Да, добро. Што е предизвикот, како, извини? Се надевам дека ќе имам среќа да си го остварам тој сон. Види, види, види. Ама, знаеш, финта, брзо сецкаш и бегаш за да не плачеш. Чекајте малку. Да не остане од прст. Јас сум готова? Или мора и готова? Абе, коцки направи. Абе, ситно, бе. Ситно. Марија, како за во супа. Абе, како за така. Како за во... Што, Кате? Нешто. Нешто љубат. Нешто. Па не знам што, Кате, шо, Кате, са? Ничи ни, Кате? Драчевски кромит, Кате, Драчевски кромит овој и преку ова умрев. А добро, готова сум. Значи, а јас веќе не можам. Ја можам. Само секунда, ова е вишок. Добра финта ми е, ти викам. Леле, плачам, дечки, плачам. Џабе наочарите, Кате, а? Џабе наочарите. Ау, не можам. Не, готово, доста е, маца. Супер. Маца е прва, не победи. Рече дека никогаш во животот. Врати ги. Ајде. Никогаш во животот дека не. Ау. Ама сега може да ги извади затоа што веќе солзи ќе ги капнат. А, солзи капат, прости ми. Дечки, ау, уживав. А? Да, исто и јас. Ние си направивме многу муабет за тоа, за твоето, ама ќе те викнеме за твојата приказна, раскажување. Немам секој ден чест да сум во кујна, така да ова ми е задоволство. Немаш проблем? Не, јас за чудо сум добра, очигледно не сум навикната. Господе. Марија, што направи? Марија не победи. Не се допирај, уште толку ќе плачеш. Да, што рекол? Мисли на нешто убаво. Знаеш што рекол Мухамед Алија, знаеш таа? Демек, како жената победи во тенис, смени го спортот, ама ако жената победи во бокс, тогаш смени ја жената. Смени ја жената одма. Пази како бираш, ма. Да. Тоест, како мене ме бираат. Така е, така е, да. Да. Ова кој ќе го исчисти сега? Жена? Јас, јас, јас. Само да дојде 11, имам уште еден муабет. Јас морам да одам на настава, така да. Марија, фала ти многу, со плачки ќе те испратиме. Ви благодарам, преубаво искуство. Мислам, не секојдневно. Башка не победи, не ми се верува. Што? Па не победи. Па, моравме да попуштиме. Да, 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 секако. А мислам, ако се цени ѓубрето и чистота, да. Се се цени, се се цени, да, се се цени. Арно си е све. Фала ти многу за дружбата. Кате, не се допирај да со рацете, ти кажав да не плачеш уште повеќе. Останете на Телма, по рекламите ни следува уште еден интересен разговор, секако повторно со уште една дама. Така.